Здраво, дечки, добродојдовте во вашиот седми предизвик, панорамска скица. Панорамската скица е извидничка вештина која се среќава на многу извиднички натпревари и акции. Сѐ што ви треба за овој предизвик е лист, молив, лењир и, доколку имате, агломер. Исто така ќе ни треба и апликација на телефонот, Accurate Compass. Исто ова би можеле со бусола да го правите, но доколку немате, слободно може со таа апликација. Сега на листот нацртав само две линии кои се оддалечени од себе 90 степени. И го бирам прво своето место каде ќе цртам, па потоа со помош на апликацијата мерам 90 степени, бидејќи јас само ќе цртам во тоа видно поле од 90 степени. Во вистински живот вака некако личи. И еве ја мојата панорамска скица. Како што гледате, од левата страна пишува 150 степени, од десната 230 степени. И ете го бунарот што го видовте на краткото видео, потоа јапонското јаболко што, нели, нема лисја, оградата, патчето и тука исто така и двете од бетон се направени, тука имаме почва, потоа зимзеленото дрво и мал дел од фолијата се гледа, нешто како гринхаус што имаме ние дома. И тоа е отприлика сѐ. Означуваме север каде е во однос на таа точката од каде што сме почнале да цртаме, дата и кој изработил, од кој одреде.